Голем е интересот од младите креативни кумановци за повикот објавен од Министерството за култура за проекти за други корисници, информира директорот на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев, Сашо Тодоровски. Досега пристигнале 50-ина апликации од областа на ликовната, музичко-сценската дејност, театарски проекти. Целата постапка е онлајн, посочува Тодоровски. Навистина има голем интерес од сите во Куманово кои се заинтересирани да аплицираат за тоа. Од нас им е потребна изјава како Центар за култура, бидејќи настанот ќе го реализираат кај нас. Ние излегуваме во пресрет на сите кои ќе имаат пријава до нас и се надеваме дека идната 2020 година навистина ќе имаме богата културна програма во Куманово. Тука ги повикуваме исто така сите млади, креативни луѓе кои сакаат да аплицираат со некој проект, да дојдат, се со цел заедно да направиме богата културна програма. Тоа се аплицира на сајт во Министерство за култура, целата постапка оди онлајн, така да сигурни сме дека ќе има многу апликации. Повикот за проекти за други корисници, кој се објавува секоја година, ќе трае до 5 ноември.